Ajde, Laki. Ajde, spasite se, pije večer. Dobre, lele, buj dole. Pazi, be, pazi. Evo ga je Blaže je tuka. Ajde. Ovo, golemo, golemo. Namo ta trgnija vamo, ne zivam. Ena go zovre namo. Ajde, Laki, ajde, populeka, bato. Tuka. Ajde, Lako. To, Miki, to. To, Miki, to. Čekaj, ja se slikam malko ovde. Da, i tu kazam, ima i rakija, sve ima. Ama to je keval, to je mnogo jak konec. Skape to je. A evo, tu je bliska. Bliska je. Sve ono ga pojave ustata i gotovo je više. Kaj će da? Vazduh će primi. Дай му да влажи шефа да снима, дай му. Нека, нека. На шефе, дай му, дай му. На шефе, снимай. Полека. Само снимай. Палки ли? Вот, да. Абе, како да го панам? Я не съм пакел сега. Ти ма пикнеш в устата. У устата ќе ма пикнеш. Овде. У устата унатре. Устата. И вака. Так, види. А. А да го наденам за. Може доле, види, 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 види. Од тука да му спадне. Ајде. Нема да ебам работата. Но после ќе се тепаме овде, ќе расправаме се. А, шо бе, во е 20 кусур кило е бе, Блаже бе. Не бе, ај седи, не. А бе, кој седи бе? Чекай. Бе, гледаме колков е долг бе, човек бе. Тука е негде, кај 20. Дааааа, шо бе, дек? О, голем. Лала, чудовиште бе. Лазе, бато, дай ти поарно некако фани, како мислиш, немо да оплескаме работата. После ја ќе го дигнам ваму, ти само набуди го. Голем. Моа пикаш устата полека. Полека, полека, не се брзај, не се брзај. Не, опанам закону. Ова е над 20 кила, бе. Пади бе дупка на диплежата, бе. Ау, катастрофа. Е, сега треба да го помогам. Као песка ме работа, или не, да бе, бе. Не може. Ей, дай па у дулата муфлира. Приди си, не е нормал. Ајде, ајде, пополека, смири, му бабо е за кака. Пушти, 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 пушти. Голем. Голем е, голем. Одите погоре, оди погоре, погоре, Блаже, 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 Блаже. Добро ве чутите там. Голем е чудовиште, браво. Може и 30, голем е. Бега да го е модно. Е, голем, не е тоа, бе, Блаже, не е. Зебан, ја оди моде брзо воде. А ја да го панам со врат најубаво, тука да го панам и да го дигнам. Ма, и ќе ти удави тебе да тебам. Ќе ми удави, 27 и пол кило. А, бај, тоа така, бе, на 30 кило. Да, кото. Панам ја. Бато? Уста, уста. Държи! Чекай, чекай! Държи, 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 държи! Ау, мач! Да! Блаже, търгай! Абе, я съм тук, ей! А че има сватба днес? Знаеш ли колко е бе? Над 30 кило, бе! Блаже! Ама, спаси! На колко? Снимаш ли? Да снимам, бе! Ба, ба, ба! Много е, много е голема, да. Ба, ба, ба!